Pristup do beskamatni krediti може, како предлог е дадено, да се направи финансиска анализа за работењето на нашите правни субјекти од 2019 до 2020 година и доколку е возможно да се добијат некои грантови или помош од државата. Како највисока точка го ставаме делот на лиценцирање, т.е. преку законски измени и соработка со владата да успееме да издаваме лиценци ние како комора и на тој начин се стави некаков ред и правила на работење на правните субјекти, кои што лиценца ќе има големо позитивно значење за нашата дејност.